Потпретседателе, почитувана колешка Зајкова, ви благодарам за краткиот одговор и ќе дозволите да размениме неколку мислења. Имено за потсетување, вие бевте во коалиција со Социјалдемократскиот сојуз, кој што 7 години не практицираше демократија, туку напротив, практицираше деспотизам и партитократија. Партитократија, впрочем, политиколошки значи дека државата беше заложник на мала група од Социјалдемократскиот сојуз, ДУИ, за која што за жал бевте и вие како политичка партија, повторно ќе потенцирам, дел од таа неславна коалиција. Да заклучам, 7 години никој тука не можеше да констатира дека имаме демократија, туку напротив, партитократија, а во дадени однесувања, дури впрочем и во собранието, и во локалните самоуправи, имаше буквално притисоци кои што наликуваа на тиранија. Па затоа денес навистина зачудува како сите говорници на темата за измена на Законот за локална самоуправа говорат за демократија, а истата ја заборавија во целост изминатите 7 години. И уште една потврда дека немаше демократија, туку напротив, штетни политики, деспотизам, тиранија и партитократија, е извештајот на Економист, односно извештајот, индексот за кој што ја цени демократијата, каде што Македонија е оцената како демократија со сериозни недостатоци. Чинам дека не треба дополнително да објаснувам што значи тоа, наведено е во извештајот и сигурно сум уверена дека и вие го имате видено, но тоа е слика за владеењето, тиранијата, партитократијата на, впрочем, вашите поранешни коалициони партнери. Ви благодарам.